точно и во детали ги опишав настаните како што се случува, со сите закани по нашите животи и безбедност, насилството што се случуваше врз нас. Апсолутно сметам дека стануваше збор и за обид за убиство, и за класично насилство. Сега прашање на обвинителството, како понатака ги процесуира овие случаи, ги даваме многу конкретни нашите изјави со сите детални информации и се надевам дека во најскоро време и во обвинителството ќе се покренат нови обвиненија кои што ќе значат и за потежок вид на кривични дела. Кога ти господине Цеев чуди кај господине Иванов за да го земам мандат? Не знам, бев тука долго време. Малку подолго така што немам точни информации, ќе ми извините. Имате информации дали се подготвени гаранциите, кога ќе бидат доставени? Прашање на ден, како што веќе кажавме, секој ден очекуваме дека ќе бидат доставени овие гаранции, се допис или што и да треба за да господинот Иванов ја свати вистината, додека не е загрозен ниту унитарниот карактер на државата, ниту уставот. И сами знаеме дека тоа беше само негова политичка игра за да успее да му удоволи на Никола Груевски. Во ред, кажавме, спремни сме и секој ден, кога и тој ќе биде подготвен, тоа можеме да го направиме. Подготвен е дописот? Ке ми извините, стварно бев тука веќе 3 часа, така што не знам точно да ви кажам информација.